Антикорупцијската комисија бара од обвинителството да отвори истрага против градоначалникот на Сарај, екс-министерот за правда Блерин Беџети, зашто не постапил по барањата за легализација на дивите платформи на Матка. Тие, како времени објекти, никако не можеле да бидат легализирани, но градоначалникот не решавал за нив, па со тоа дозволил на дивоградбите собствениците да тераат угостителски бизнис. Комисијата на денешната седница побара од владата да ги одземе градежните овластувања на Општина Сарај. Кога едно барање за легализација ќе влезе во Општината, тоа всушност влегува во некој процес. И сега мислам дека злоупотребата е токму тука, да се чува тоа барање во некој процес и да не се одговари на некој начин тоа барање се става во некоја таква латентна состојба. Градоначалникот ги имал сите законски основи и можности да одговори на барањето и да каже овој времен објект не може да се легализира. Може би звучи дека е многу силна ова алатка што ја употребивме иницијатива за кривично гонење, но ајде да видиме на вистина дали ќе одговорат со истата мерка како што ние се зазедовме. Конечно Матка ни било кое прекршување на законите е сериозна работа, но вака кога се чепка и по она што ни е природно богатство, уште повеќе, особено кога сме исправени пред сериозни еколошки, да речем, уништување на околината. Антикорупцијската комисија ќе го испитува имотот на разрешениот директор на МЕПСО Сашо Василевски, кој купил стан од осумничен во случајот Поштенска банка на специјалното јавно обвинителство, три дена пред Катица Јанева да даде налог за замрзнување на имотот. Освен на Василевски, антикорупционерите ќе истражуваат имотната состојба и на Колеш Териев, председател на Советот на јавни обвинители, и Баки Алили, председател на Основниот суд во Кичево. На јавна седница антикорупционерите подсетија и дека по собствена иницијатива отвориле предмети за можна корупција при јавни набавки и под лупа се генералниот секретар на владата Рашковски, набавките во МНАФ, дивоградбите во Охрид и советникот Нефи Усеини.